Чест ми е што сум денес овде, заедно да го обележиме денот на учителот, 5 октомври. Јас сум наставник кој што од март 2019 година исклучево, значи, наставата реализира онлайн, односно од 2019 март месец моите ученици се на настава онлайн. Како во многу земји, така и кај нас, борбата против COVID-19 ги затвори училиштата. Се бараше алтернатива како учењето да продолжи. Решението беше онлайн настава. Како е да се биде наставник за време на COVID-19? Не е едноставно. Основните училишта, наставата ја започна со користење на разни дигитални платформи. Министерството за образование со своите партнери креираше образовна платформа Едуино, од која што учениците може да учат преку видеолекции, разни игри и користење на материјали изработени од наставниците. Напоредно, на Македонската национална телевизија се емитуваше образовна програма наречена ТВ Училница. Ова беше еден чекор кој што на наставниците во почетокот многу им помогна. А наставниците само свесно се организираа, си помогнаа, соработуваа во најтешките моменти за нив, затоа што не беше едноставно, сите бевме пред еден предизвик, пред еден огромен предизвик, како ние ќе се покажеме и докажеме во процесот на учење на далечина. Искуствата од ТЕРАН покажуваат што е она на кое требало системски да се работи години наназад. Дојдохме во ситуација, проблемите во образованието да излезат на површината. Но покрај негативното, можеме да извлечеме една поука, односно да видиме докаде ни било образованието, како да продолжиме понатаму и дека треба навистина многу да се вложува во образованието. Вистинско време е за тоа. Се поставува прашањето, актуелно е и ден денес, дали сите ученици и наставници ги имаат потребните средства и услови за следење и реализирање на онлайн часови. Онлайн наставата, како што знаеме, беше нов начин на учење, како за учениците, така и за наставниците. Наставниците се најдоа во улога на ученици. Поголемиот дел од денот го користеа за следење на разни вебинари, онлайн работилници, обуки, кои што на вистина доживеа една експанзија во последната година и пол. Наставата беше предизвик особено и за учениците од подниските одделенија, затоа што тие немаат доволно вештини за работа со компјутер и разни дигитални алатки. И тука беше умешноста на наставникот. Бараше многу вложен труд, многу трпение и истрајност. Бидејќи имаше наставници кои што работат и од дома, и од училиштата, од наставниците се бараше и се бара се уште во конкретниот случај, еве со мене, добра организација во семејството, организација на просторот, обезбедување на техника, затоа што во домашни услови не е лесно да се работи, особено ние наставниците, пред се сме и родители, кои што обезбедуваме услови и за своите деца. Но и тугите деца под наводници се наши деца, за кои што ние навистина се грижиме како да се наши. Даваме се од себе за да ги надминеме сите предизвици. Факт е дека најголемиот товар беше врз наставниците. Онлайн наставата наставниците ја почна неподготвени, без никаква поддршка. Предизвици беше да се види вистинската слика за квалитетот и успехот на наставата на далечина. Тука е и објективното оценување,
тоа што исто така беше предизвик, но не беше клучен фактор. Свесни сме за сите манипулации на кои што не идовме, но ние како наставници нуѓавме различни решенија за да добиеме по-реална слика за постигањето на учениците. Тука беше секако и притисокот од јавноста, притисокот од родителите, бехме под будно око на сите и на повозрастните членови во семејството и едноставно како да немавме право на грешка. Зошто настава со физичко присуство за време на пандемија? Затоа што местото на учениците е во училиштето. Училиштето е место за учење. Место во кое што учениците стекнуваат пријателства, стекнуваат другари, се социализираат, се прилагодуваат и развиваат врски не само помеѓу со учениците, туку меѓу наставниците, па и со вработените во самото училиште. Наставата со физичко присуство им овозможува на наставниците да им помогнат на учениците во тешкотиите при совладување на наставните цели. Им дава емоционална поддршка. Затварањето на училиштата за настава со физичко присуство треба да се гледа како алтернатива, како причина доколку се искористени сите алтернативи за друга настава. За она што ние како наставници треба да го правиме е да бидеме пример за општеството. Пример за општеството со кој што ќе го принесеме училиштата да останат подолго време отворени и безбедни. Како ќе го направиме тоа? Со почитување на мерките за заштита, со почитување на протоколите, со физичка дистанца, со носење маска и секако по собствено убедување вакцинација. Улогата што имаат наставниците во ова време е одраст на голем ентузијазам, истрајност, креативност, како и на квалитетот и професионалноста што ги поседуваат наставниците во оваа земја. Едно е сигурно, еден ден ќе се сеќаваме на ово искуство, покрај последиците од пандемијата ќе има и нешто добро, ќе бидеме изправени пред секој предизвик и ќе знаеме како да реагираме и да се снаоѓаме во разни ситуации. Колеги и колешки, студенти, идни наставници, бидете горди на својата професија. Бидете горди што сте наставници. На крај, сакам да ви посакам на сите наставници безбедна и успешна училишна година, бидејќи се уште сме нели на почетокот од истата, и нека ни е честит 5 октомври, денот на учителот. Благодарам.